Значи. Добро, јас би сакал да се заблагодарам прво на средствата за јавно информирање на поддршката која ракометната репрезентација имаше уште од припремите па и во текот на целото светско првенство. Сакам да се заблагодарам на македонската јавност која апсолутно целата се внесе во тоа да даде поддршка на репрезентацијата за да се изреализира што подобар резултат. Мислам дека како репрезентација покажавме тимски дух, покажавме квалитет, покажавме посветеност. Од друга страна, мислам дека е стварно штета и жално што не успеавме да влеземе во четвртфиналето и што не успеавме да кажеме, ја оствариме основната цела, тоа е да бидеме во првите седум на ова светско првенство. Некогаш треба да се има малку и среќа, треба да се поклопат и коцките. Значи, ние го остваривме најдобриот, веројатно, пласман на македонските машки репрезентации на светските првенства, но од друга страна не успеавме да влеземе во тие топ седум. Управниот одбор на Ракометна федерација на Македонија ќе направи една целосна здрава анализа на она како се одвиваше настапот на нашата репрезентација на светското првенство и ќе излеземе во јавност со, да кажам, еден извештај врзан со тоа. Благодарам.